За нас во општина Конче ово е прв проект општински, меѓутоа не е и последен. Како што спомнаа и претходните соговорници, општина Конче е учесник, односно процентуално застапеност од целиот проект е околу 25%. Претходно градоначалникот Ристов спомна дека, јас искрено се надевам дека тука нема да застанеме и ние како локална самоуправа, а се разбира помошта, се надам дека нема да застане тука од страна на институциите како што е Министерството за локална самоуправа. Ние учествуваме, аплициравме во овој проект, меѓутоа и на локално ниво имаме предвидено исто така следни проекти, отприлика околу 3 милиони денари за еден ваков сличен проект. Би сакал само збор два да кажем околу можноста, односно законската регулатива или потешкотиите околу законската регулатива. Ќе кажам, ние веќе имаме спроведено еден проект таков на општинското основно училиште, меѓутоа имаме испозаглавено околу законите. Оваа прилика ја користам барем за општините и правните субјекти што се во општините да се изнаоѓа некаква можност тоа да биде, ете така кажано, народски поедноставено да го искористиме она што ни го нуде природата.